Dragi građani Juga Srbije, dragi građani od Jugotna Srbija, donesovme mnogu fabrike, no ni tu polovina od tije što gi planirame. Duri sega će vidite koliko investitori će dojdat i koliko mnogu ljudi će možat da se vrabotat. Beskrajno vi blagodaram na podrškata vo teškite vremenja. Taka je koga se raboti vredno i posveteno. Rezultatite se evidentni. Сега нашите граѓани, граѓаните на двете земји, како европските граѓани, имаат автопатско решение од северната до јужната порта на Европската Унија. Сега од Скопје до Белград ќе се патува за 3,5 до 4 часа, секако со пропишаната брзина на автопатот. Намалувањето на физичката временската дистанца меѓу главните градови на Северна Македонија и на Србија е соодветна на пријателството и блискоста меѓу нашите народи што ја носат длабоко во своите срца.